Протестираме против овој режим, против оваа диктатура со активен бојкот пред сите институции кои се олицетворение на државата. Дојдовме пред библиотеката и за да афирмираме еден огромен проблем со кој се соочува општина Охрид и да ја потсетиме министерката за култура на нејзините лажни ветувања, што е одлика на оваа влада во сите изминати години. Страмно е и жално е град на културата да нема библиотека. Жално е да пропаѓаат 150.000 книги сместени во пакети и во 150 метри квадратни во овој простор. Сите сериозни луѓе сватија дека во Македонија има огромна политичка криза после црните настани на црниот понеделник на 24 декември. Изгледа дека сите се позагрижени за состојбите во Македонија од владата, посебно од премиерот на Република Македонија, кој упорно глуми дека ништо не се случи во Република Македонија и дека се е нормално. Напротив, сите знаат, сите видоа колку е сложена ситуацијата и колку има неразбирање и се нема слух во владеачкиот врв за надминување на овие огромни проблеми во Република Македонија.